Бидејќи нема ниту еден контејнер, жителите на село Грдовци ѓубрето си го собираат во вреќи. Но и покрај тоа, ѓубрето во ова село и понатаму насекаде е расфрлано и се шири голема смрдеа и нечистотија од расфрланиот отпад. Жителите кои што живеат во близина на импровизираната мини депонија се пожалија дека се заборавени од службите на комуналното јавно претпријатие Водовод. Прашуваат, се грижи ли некој за хигиената во Грдовци? Два и пол месеца не беа дошле да го дигнат ѓубрето. Тоа многу пати го прават. Пред велигденските празници, ако има снег, пред Прочка минатата година, исто така пак два месеца не доаѓаа. За Нова година обавезно најмалку три недели, четири не доаѓаат. Ние си редовно плаќаме. Али не е битно за цената. Стварно, цената е стварно многу малка, треба да си признаеме. Ако треба и повише ќе платиме, али оваа депонија да ја нема. Ово е срамота. Ја мислам дека тука на ќош треба да се стави еден контејнер. Може би да замислите дека селото нема ни еден контејнер. Ни еден. Имаше на сред село еден контејнер за хартија. Лопатата треба и да соберат се ово. Ово е срамота. Например, тука ако имаме мали деца, и ако почнат, например, да си играт, како сега што се стопи снег. И тоа е се бактерии. Ово е срамота, ово е граота, живееме у 21. век, ово е срамота. Особено за Грдовци ништо не се е направило. Најмалку треба три контејнер да има, селото е многу големо. И подолу под оваа мини депонија има направена и друга, која што си ја создале самите жители кои што го фрлаат ѓубрето таму. Па сите сме овие тука, пет-шест куќи, сите сме загрозени од тоа. Гледај ѓубре што е ова, депонија. Свашта се фрла тука. Но треба да се преземе нешто, некои мерки. Не знам, тоа само казни, само казни, друго ништо. А доаѓаат ли Водовод да чистат? Па, они доаѓаат, ама сега не се доаѓале, по два месеца има сигурно. Како под нас, како под нас, него и не се доаѓале. Жителите на ова село апелираат до службите и до комуналното претпријатие Водовод итно да преземат мерки, затоа што многу брзо може да дојде до зараза. Деновиве на ниските температури и не само жителите на Грдовци, туку и граѓани на Кочани се пожалија дека ѓубрето во одредени делови на градот не е собирано повеќе од еден месец. Од КП Водовод рекоа дека постојано се на терен и редовно еднаш неделно го собираат сметот од населените места, но апелираат на поголема одговорност на жителите кои што неконтролирано и несовесно го фрлаат ѓубрето каде што ќе им текне, а со тоа си наштетуваат на самите себе.